Соеден сте вен став дека нема да ја подржат интерпелацијата на спикерот Гаши. Ова е ставот на партиите од албанскиот политички блок, како од власта, така и од опозицијата. Од ЗАМПА, коалициониот партнер на ВМРО-ДПМН, исто така велат дека ќе гласаат против интерпелацијата. Според нив, ова е обид на неформалната коалиција меѓу Левица и СДСМ, затоа пак тие ќе му дадат поддршка на Гаши. Партиските препукувања на собраниската седница продолжија и попладнево. Седницата ја следи Петар Догов, кој директно го вклучуваме во овие вести. Петар, што се случува во собранието попладнево? Така, Билјана, значи уште на почетокот на собраниската седница за интерпелација на работата на собраниският спикер Африм Гаши се солидаризира партиите од албанскиот блок со тоа што сите кажаа дека препознаваат етничка позадина, препознаваат албанофобија и исламофобија во обидот за интерпелација на собраниският спикер и поради тоа нема да ја поддржат иницијативата поднесена од страна на пратениците од Левица. Доцна попладнево, владеачкото мнозинство во собранието го покажа своето единство со тоа што за прв пат истакна од движењето Знам, од пратеничката група на движењето Знам, како ќе гласаат. Тие кажаа дека ќе гласаат против интерпелацијата на собраницкиот спикер и дека тие во досегашниот период препознале проблеми во работата на собраницкиот спикер, велат дека препознале дури и прекршување на уставот, но обидот за интерпелација на собраницкиот спикер сметаат дека е подготвен од страна на пратениците на Левица во неформална коалиција со пратениците на СДСМ како обид за собирање на дневно политички поени. Но ова веднаш возврати од пратеничката група на Левица, односно пратеникот Амар Мециновиќ, застана на собраниската говорница и ги обвини пратениците од движењето Знам дека тие се уште учат како да се сноѓаат во политиката со тоа што велат дека препознавале прекршување на уставот, препознаваат проблеми во работата на собраниският спикер Африм Гаши, но сепак му даваат поддршка, што за нив е парадоксално. Овде слушаме како течеше дел од дебатата. Пратеничката група на движење Знам за наша Македонија му даде поддршка на колегата пратеник Африм Гаши и гласаше тој да биде избран за председател на собранието. При тоа, да подсетам дека до таа седница движење Знам се уште немаше официализирано соработка со ВМРО-ДПМН за една коалиција во влада, а уште помалку беше официализирана било каква соработка со коалицијата ВЛЕН. Движење Знам му дава поддршка на председателот на собранието за понатамошно извршување на функцијата и ќе гласа против интерпелацијата. Чекавме мистериозниот Знам конечно да го изнесе својот став за интерпелацијата која е предмет во јавноста месец дена, но вие затоа што уште се снаоѓате во водите на политиката, можеби не ја знаете итноста на нова проблематика. Земете контрареплика, кажете ми како може председателот на собранието да сметате дека го погази уставот, но сепак да продолжувате со вашата поддршка за председателот на собранието. Предходно во текот на денот пратениците од пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија истакна дека ќе гласаат за интерпелацијата на собраницкиот спикер Африм Гаши со оглед на тоа што за нив повеќето скандали кои што се случија во изминатиот период се сосема доволни за да донесат таква одлука. На собраницката говорница се зборуваше за уште за почетокот на председателствувањето на Африм Гаши со собранието, односно со законодавниот дом се спомена, а заклетвата која што тој ја даде на албански јазик се спомена, молитвата за жртвите од Сребреница во собранието се спомена, инцидентот предизвикан од страна на обезбедувањето на Африм Гаши, предизвикано на меѓународниот аеродром во Скопје, а како последно се спомена и патувањето на Африм Гаши на свадба во соседно Косово, заедно со сватовите со кои што поминаа граница без да бидат проверени. Спикерот Африм Гаши уште на почетокот на седницата се обрати пред пратениците и кажа дека ќе следи како се одвива дебатата настрана за да не смета некој дека тој ќе има некакво влијание врз текот на расправата и на гласањето, но кажа дека
дека смета дека сето ова се случува поради тоа што тој е албанец. Етнички предзнак на интерпелацијата, односно на иницијативата поднесена од страна на Левица, препознаа и пратениците од Демократската унија за интеграција. Тие велат дека грешки во работењето на Африн Гаши има, но дека тие нема да гласаат со оглед на тоа што сметаат дека ова се случува поради тоа што спикерот е албанец. Од Влен очекувано го бранат спикерот, бидејќи тој доаѓа од нивните редови, а овде предлагам да чуеме како течеше дебатата попладне во собранието. Ако се прашувате дали е основана ова интерпелација, да, основана е, повеќе очигледно е дека е основана. Но гласањето нема да биде врз основа на аргументација, туку врз основа на интересот, за жал на државата, но не и на партијата. Имајќи ги предвид овие цели кои сакат да го изменат и стратешкиот курс на земјата и се против со животот во ова мултиетничко општество, мислам дека левичарите немат ни кредибилност, ни морална вредност да предложат една ваква интерпелација која на крај краева има етничка позадина. Петар, уште колку претеници се јавени за збор со оглед на тоа дека оваа седница мора да заврши до полноќ? Така, па според последните информации кои што ги имам, има уште сумнина останати кои што се пријавени за збори. Тоа само по себе импутира дека најмалку час, час и половина ќе трае дебатата во собранието пред гласањето кое што мора најдоцна да се случи во текот на денот, односно до полноќ. Иако исходот од гласањето е веќе јасен за јавноста, сепак ние остануваме овде да проследиме како ќе помине сето тоа. Петар Догов се јави од собранието каде се уште трае седницата за интерпелација на спикерот Гаши, која веќе е известно дека ќе ја преживе, односно ќе ја добие довербата од мнозинството пратеници.